Тука е направена дива депонија која неконтролирано се пали и чадот се шири низ околните станови и куќи. Лошо може да се одрази врз здравјето на децата и родителите кои живеат во околината. Овој дел одамна ги загубил зелените површини, а иста и сликата и низ центарот на градот. Во близина и градскиот кејп, за кој исто така неколку пати реагираме дека речното корито не е исчистено ниту од тревата, ниту од старите технички апарати кои пловат низ него.